Статистичката операција за пребројување на населението по неколку дена тргни застани конечно добива нормален тек. Надминат е застојот поради техничките проблеми со апликацијата, уверуваат од Државниот завод за статистика. Според бројките кои што ги споделија, за првите осум дена попишани се речиси 420.000 лица, од кои половината во последниве два дена. Попишани се и речиси 130.000 домаќинства и над 170.000 станови. Но и покрај ваквиот позитивен тренд, од политичката партија Левица обвинуваат дека бројките се лажирани. Пратеникот Борислав Крмов за Канал 5 вели дека нивните информации говореле дека бројот на попишани е двојно помал. На попишувачите не им била отворена врата, а во поруралните средини биле и физички напаѓани. Пописот иде тешко, тие бројки кои што ги реферуваше ДЗС се смешни, значи во минатите седум-осум дена колку што трае пописот, они четири дена не им работеше апликацијата воопшто, така да дека они стигнале до некоја си бројка 400.000, над 400.000 е апсолутно невозможно. Нашите информации велат дека во урбаните средини, посебно во зградите, луѓето не отвараат врата, значи дека они имаат сериозен проблем да попишуваат во урбаните средини, а во руралните средини дека дури и физички биле отстранувани попишувачите, што значи и во руралните средини отпорот е многу силен.